Цврстите лидери никогаш не се грижат за системот, ниту за граѓаните, туку тоа се личности со болни нарцисоидни особини, чија што цел е да биде вниманието свртено само кон нив и кон нивниот карактер и личност. Претседателот е врховен командант на вооружените сили. Знаеме, и јас сум сигурен во тоа, ние дека се наоѓаме во предвоена состојба и наредниот претседател ќе биде военодопски претседател. Шасијата на успешните општества е правната држава, владеењето на правото. Сосема се реални проценките дека годишниот имиграционен бран е некаде околу 15.000 лица. Се иселуваат сите со ред, за жал. И овој процес кој што нема етнички граници, бариери, идентичен е секаде. Како го објаснувате овој парадокс на огромен број на стамбени единици кои се купени, а зјаат празни? Македонскиот граѓанин во принцип она што го има заштедено сака да го чува во материјално добро, не во пари. Нешто што има потрајна вредност. Ка партиите и медиумите се во некаков дослуг? За жал, да, бидејќи гледаме, тоа го гледаме преку низата прекршување на новинарските стандарди. Гледајте Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.